Пеџа Штраф, или Кочо Шутков, кој сакаше да остане анонимен, е навидум обично момче од скопските улици, но тој е криминалец. Има извршено мал број сериозни кражби и поголем број на ситни кражби. Пеџа сите знаеме шо му стре. Пеџа ако улови, уловено е. Како што вели и самиот, нема што нема украдено досега: точаци, зимници, комарници, фрижидери, лаптопи, мобилни телефони, накит, пензии. Долга е листата. Господине Кочо, колку обвиненија има против вас? Не мораш да шепкаш. Значи, не мораш да шепкаш. Обиваш врата. И? Па шо ако обивам врата? И одговори ми на прашањето. Значи, против мене има седум со рочиште се во моментов. Не знам ни кога ќе бидат, да имам најмалце 20 направено. Ама они седум може нема ни да откријат ни едно од тие 20. Тотално е кретенски, јас и со седум сам. Токму тука започнува голготата на ова младо момче низ лавиринтите на судовите. А за кога ви се закажани рочиштата? Нема рочиште, бе, како да ти кажам, нема рочиште. Дреме мене тормозот по судници, не влечат ваму таму, нема. Не може на ред да дојдеме од овие мафијаши, бизнисмени, политичарите, главни се они, нив одма, 15 дена рочиште, одма го судот. Катастрофа класична. Јас сум запознаена со случајот од Кочо и нема ништо тука специјално, тој не е, Пеџа не е специјален случај, едноставно човекот нема среќа. А еве, пробвам да најдам термин. И еве што се случува. Чупето малото свадба, две слави, Нова година, ќе земам боловање после. Имаме уште две рочишта од Ојо, уште бањи едни, овде имаме ново рочиште. И вратава не може И пробај сега тараба. Да бе, пробај тараба. Па со и глупостиве што ги измислија порано, се знаеш, крак, крак. Еве, еве еден термин, 21 ноември 2021, тогаш ќе го закажам. Се мислам да се откажам од работа и да земам нешто нормална работа. Со нас е и комшијата на Пеџа, кој што сака да остане исто така анонимен. Он ако има добар улов, тука части, развела музика, фршти, разбираш? Мислам, лопужина, али чесен. Кочо, каде се гледаш за 5 години? Кај да се гледаме, како седам као мисир у чекална, у суд, кај да се гледам? Влагам у суд, со адвокатите сум на пуцка, со стражари на пичка ти матери за џабе, шо? Нема некој да искочи да рече: „Пеџа, ќе си легнеш, бе, тоа направи тоа, тогаш ќе те судиме“, ништо од тоа, разбира, ко кретен. Класичен кретен. Држи ова. Држи више, не знам што да направам со врата. А, потворено било. Пеџа Штраф или Кочо Шутков вели дека годините му врват, но знае, како што вели и самиот, шо е мое ќе си дое. Се надева дека работите ќе мрднат, дека сета оваа голгота најпосле еден убав ден ќе има своја завршница.